Министерството за внатрешни работи по наредба од надлежниот суд и обвинител е влезена во неколку фирми, се со цел да се изврши контрола, проверка на сите факти и аргументи кои што се дадени во наредбата, и тоа е работа на полицијата, и полицијата ќе влегува во сите фирми, ќе спроведуваме постапки за секаде што имаме сомнежи за криминал. Од МВР нема информации за тоа со имиња кои фирми се влезени, ја само потврдувам дека се работи на расчистување на работите во три фирми.